Првен да искористам оваа прилика преку вас медиумите да му се заблагодарам на председателот на Стопанската комора што ни возможи денеска да ние од името на ВМРО ДПМН представиме дел од оние политики кои што ВМРО ДПМН ги има предвидено во партиската програма која што е во завршна верзија, која што планираме да ја објавиме, се разбира, чекор по чекор во периодот кој што следи, а незиното целосно објавување ќе биде, се разбира, пред моментот кога ќе имаме предвремени или редовни парламентарни избори. Така што ние сакаме да се консултираме со коморите, сакаме да ги поддржиме сите оние иницијативи кои што доаѓаат од страна на коморите во Република Македонија, се разбира, кои што значат подобрување на економскиот амбиент во Република Македонија, кои што значат подобрување на животните услови на сите граѓани во Република Македонија, додадена вредност во квалитетот на нивниот живот. ВМРО ДПМН во минатото покажало, но се надеваме и сигурни сме дека и во иднина ќе имаме интензивна соработка со бизнис заедницата во Република Македонија, бидејќи, како што кажав пред неколку дена кога бевме во Стопанската комора на Македонија, така и сега дека во комората за Северозападна Македонија, сакам истото да го повторам, дека бизнисот, економијата се основен двигател во функционирањето на една држава и ние како политичари сме тие кои што треба да бидат на услуга на бизнисот и континуирано и перманентно да се консултираат со бизнисот околу политиките, околу определени законски решенија кои што ќе значат олеснување на бизнисот во Република Македонија, кои што сега се рестриктивни, така што генерално ова ќе биде на консултативна средба во која што ние ќе ги представиме нашите погледи, нашата визија како планираме да ја водиме економијата во Република Македонија која ќе формираме следната влада, така што очекуваме, се разбере, и повратен одговор од страна на представниците на комората овдека денеска. Инаку исто така ќе го представиме нашето гледиште околу актуелните политики во економијата на моменталната влада, кои што мислиме дека се погрешни. Јас ќе се обидам катаклизмично повторно да не се изразувам, но секако едностраниот потек на владата за зголемување на даноците без консултација со коморите или бар не доволна консултација со коморите или игнорантскиот однос со страна на владата да не го слушне мислењето на коморите, а да ги покаче даноците, не носат додадена вредност во квалитетот на економијата во Република Македонија. Напротив, тоа е повторно уште една рестриктивна мерка која што не ја стимулира економијата во Република Македонија. Ниското ниво на капиталните инвестиции во Република Македонија. Вчера слушнавме примерот како се фалеше во Собранието на Република Македонија на високото ниво на директни странски инвестиции. Денеска веднаш стигна демант од страна на Народната банка на Република Македонија, каде што во третиот квартал не само што немаме директни странски инвестиции, туку имаме и негативен биланс од близу 6 милиони евра, така што Македонија ја става во групата на дното закована на држави каде што не постои никаква атрактивност за привлекување на директни странски, но исто така тоа ќе повлече и намалување на инвестицијската активност и на домашните компании, впрочем. Така што имаме комплетно еден лош економски амбиент во моментот во Република Македонија, но она што е пострашно, ние не гледаме визија како понатаму ќе се развива, не гледаме проекти кои што на среден и долг рок ќе го подобрат овој амбиент. Така што за сите овие прашања ние денеска ќе разговараме со представниците на комората на Северозападна Македонија одека. Господин Мицковски, до сега не сме видели представници од вашата партија во настаните кои се одржале во рамките на Стопанската комора на Северно-Западна Македонија да учествуваат во тие настани. Дали тоа што вие сте денеска тука значи дека го менувате вашиот пристап во однос на албанскиот бизнис и ќе покажувате поддршка? Бизнисот не треба да има етнички, ниту било каков друг предзнак. Бизнисот е бизнис и е еднаков за сите граѓани во Република Македонија. Секаде онаму каде што ќе бидам поканет, без разлика на нацијата на инвеститорот, без разлика каде ќе биде инвестицијата, географски во Република Македонија, мене ќе ми биде чест и задоволство да присуствувам како председател на најголемата опозициона партија, а утре премиер на оваа држава, се разбира, и ќе биде чест и задоволство колку е во моја моќ да допринесам, да додадам и да ги стимулирам сите оние бизнисмени кои што ќе одлучат да инвестираат во Република Македонија, повторно ќе повторам, без разлика на етничкиот признак. Господин Мицковски, ако може еден краток коментар за денешниот скандал кој беше објавен за прислушување во основното јавно обвинителство преку фиксните телефони.
Да, денеска јавноста во Република Македонија е сведок на повторно едно скандалозно однесување на луѓе или структури блиски до СДСМ. Од она кратко брифирање кој што успеа на моите соработници да ме избрифираат и од она што успеав да го прочитам, а или ферувано во медиумите, повторно ќе се оградам, не можам се уште да се повикам на ведодостојноста на таа информација, но очигледно бидејќи јавниот обвинител дава таква изјава, претпоставувам и самиот е подготвен да сведочи за веродостојноста на таква изјава. Станува збор за едно скандалозно однесување на Министерството за внатрешни работи некаде таму на почетокот на септември месец во 2016 година. Ке повторам, тогаш технички министер е господинот Оливер Спасовски, па се до ден денешен. Исто така ја прочитав она помалку смешна изјава од страна на владиниот портпарол, каде што повторно некој друг му е виновен, а не ја бара вината во сопствените редови. Однесувањето на СДСМ изминатите година и половина ни е јасно. Кога немаат факти и аргументи, кога не знаат како да ги решаваат проблемите, тогаш секогаш се навраќаат назад во минатото и бараат виновник во некој кој што претходно бил. Но за жалов дека виновникот треба да го бараат во сопствените редови, бидејќи како што прочитав, првите разговори се снимени некаде на почетокот на септември месец, а снимањето траело до ден денешен, и тоа е периодот кога министар за внатрешни работи во Министерството за внатрешни работи е господинот Оливер Спасовски. Најмалку што може да направи по серијата катастрофални грешки во овие година и половина, по серијата неразјаснети криминални активности во Република Македонија, е господинот Оливер Спасовски да си поднесе веднаш неотповикливо оставка. Господине Мицкоски, само ако може едно објаснување. Рековте дека подготвувате економска програма за предвремените парламентарни избори. Така, на што конкретно мислите? Не реков така, можеби недоволно јасно се изразив, еве ќе се обидам да повторам. ВМРО-ДПМН е политичка партија која што иновира во собствените политики, се разбира. Новото раководство се зафати со една амбициозна агенда да изготви политичка програма која што ќе опфати низа области кои што ќе значат и ќе понудат решенија во најголемиот дел од реалните проблеми на граѓаните во Република Македонија. Тоа е програма која што ја ажурира претходната програма, се разбира, додава вредност, нуди нови проекти, нови политики, и таа програма ја изработува тим составен од луѓе кои што се од раководството на ВМРО-ДПМН, ново соработка со експерти од научната фела, од бизнис заедницата, но и луѓе кои што се надвор од Република Македонија. Таа е во завршна работна верзија. Дел од проектите веќе почнавме да ги промовираме, дел промоција ќе има во периодот кој што следува. Се разбира, во зависност од тоа кога парламентарното мнозинство ќе одлучи дали ќе имаме предвремени или редовни парламентарни избори, ВМРО-ДПМН во целост таа програма ќе им ја презентира на граѓаните во Република Македонија. Господин Мицкоски, утре започнува седницата за уставните измени. Како ќе настапи ВМРО-ДПМН? Дали можеби ќе поднесете амандмани на амандманите? Па денеска имавме состанок, тоест координација со пратеничката група. Стратегијата на ВМРО-ДПМН е позната, во неколку наврати во минатото повторена. Ставот на ВМРО-ДПМН околу оваа процедура го знаете, не треба да го повторувам. ВМРО-ДПМН ќе ги изложи своите аргументи во рамките на таа парламентарна дебата, ќе ги искористиме сите институционални и демократски алатки кои што ни стојат на располагање за да можеме да ги аргументираме нашите позиции и сето она кое што мислиме дека е погрешно да им го представиме на граѓаните на Република Македонија. Само што денеска председателот на Собранието навести дека на крајот од јануари или почетокот на февруари ќе распише председателски избори. А дали ВМРО има свој кандидат, кого ќе подготви, дали тој ќе биде кандидат или кандидат? На последната седница на извршниот комитет на партијата, која што се одржа пред некој ден, го задолживме структура од партијата да изготви гантограм на активности, кои што практично ќе го следат овој процес, бидејќи немавме јасна изјава во тој момент од страна на надлежните институции во државата, кога, како, датум по датум практично планираат да се одвива овој циклус на председателски избори. Еве сега е појасна ситуацијата, така што многу скоро веќе на некој од следните седници на извршниот комитет и гантограмот ќе биде изработен, така што јавноста ја повикуваме да ги следи активностите на ВМРО-ДПМН и навремено ќе биде информирана околу можните кандидати, можните предлози, можните кандидатки и така натаму. ВМРО-ДПМН се обидува да биде колку што е можно повеќе транспарентна, да даде одговори на сите прашања на јавноста. Имам чувство како да
повеќе имаме новинарски екипи пред седиштето на ВМРО ДПМН кога имаме седница на извршниот или централниот комитет, отколку во владата кога имаме седница, но тоа на нас ни представува еден комплимент. Ние секогаш и во минатото, така еве и во иднината, ќе се трудиме што е можно потранспарентно да пред јавноста на Република Македонија ги кажуваме нашите ставови и политики. Ви благодарам се.